Општина Карпош почнува во мојот мандат како градоначалник да носи нов детален урбанистички план со идентична намена на парцелата како што била продадена за бензинска пумпа, затоа што сѐ уште е договорот на сила за изградба на, односно за продажба и изградба на продажба на земјиште и изградба на бензинската пумпа. И оттука ние практично целата процедура за носење на ист таков детален урбанистички план ја завршуваме во мојот мандат. По завршување на мојот мандат, веќе деталниот урбанистички план е во градот Скопје, кај што добива позитивно мислење, добива согласност од Транспорт и врски и потоа Советот на општината го носи. Сметам дека донел исправна одлука Советот на општина Карпош што го донел овој детален урбанистички план, бидејќи како со секоја договорна услуга која што би ја направил, да речеме, физичко или правно лице, а не само општина, би направиле физички или правни лица меѓусебно, секогаш доколку едната не си ги заврши своите обврски од договорот, нели, треба да ги врати парите назад.